Николовски Александър има контрреплика. Благодарам, председателя. Първо, вие сте една от редките, които се отхрабривте и отважихте да го признаете оно, што граѓаните ви го дадоа, а тоа е поддршката на изборите да ги представувате овде и за тоа треба ви се даде поддршка. Но сакам само уште две разлики да споменам. Прво, Република Македонија одамна требаше да е членка на НАТО и да е пред вратите, односно со завршени преговори во Европската Унија, доколку не беше грчкото вето. И досега грците немаа ни еден аргумент друг, освен директно да ставаат вето. Овие денови, Заев, Шетиринска, Пендаровски, Шилегов и екипата им даваат аргумент плюс. И уште една разлика е да споменам. Владо Бучковски како премиер преговараше со Агим Красничи. Никола Груевски, Гордана Јанкуловска, Сашо Мијалков, Митко Чавков и останатите, овој викенд покажаја како треба да се однесуваат кон терористи и почит кон оние 8 луѓе кои што го жртвуваја својот живот за Македонија да живее безбедно. Благодарам. Тоа е огромната патриотска разлика меѓу нас и СДСМ. Благодарам. Господин Димовски Љупче има збор. Повлече.